Независниот синдикат на градежни работници, инженери и трговци го крева гласот против поскапувањето на струјата. Најавуваат мирен протест поради одлуката за незино зголемување за 7,4%, но без ДДВ. Ваквиот потек на власта го оценије како показател за недоматинско работење. Обвинуваат за популизам и удирање по джебот на граѓаните, зашто според нив, со поскапувањето на струјата од народот се одземаат парите што ги добиле со последното зголемување на минималната плата. За 14 години имаме поскапување од 230%, или 2,3 пати. Сега, прашањето е, сега пак се најавува покачување 7,4%, меѓутоа тука не е, предпоставувам дека не е влезено ДДВ од 18%. Ако го израчунава и ДДВ-то од 18%, покачувањето на струјата ќе биде 8,73%, ми се чини проценти. Така да, ова е популизам и удирање по джебот на работникот. Кога точно ќе се одржи протестот, синдикалците не кажа, но повика на учество од сите работници кога ќе биде организиран. Сите работници, сите производствени работници да излезат на мирен протест кога ќе го организираме. Во знак на револт, веќе во четврто, граѓаните на Тетово ќе излезат на улица поради одлуката на регулаторна да се зголеми цената на струјата. Ќе побараат укинување на регулаторното тело кое, како што велат организаторите, им служело само за интересите на компаниите кои имаат бизниси со енергетика. Предходно по најавеното поскапување реагира и неколку синдикати, здружение, но и политички партии кои побараа од регулаторна да ја повлече одлуката. Организацијата на потрошувачи смета дека одлуката е неоснована, бидејќи освен здравјето во прашање се доведува и економската безбедност на граѓаните. И додека кај нас се најавува поскапување на струјата, хрватската влада ја намали цената на струјата за 15% за април, мај и јуни, кога економијата беше запрена поради пандемијата со COVID-19.